Новоасфалтирана улица во должина од 450 и широчина од 4,5 метри добија денеска жителите на кочанското село Мојанци. Се работи за една од најфреквентните улици во селото, на која за прв пат се поставува асфалтна подлога. Над 200 жители на Мојанци кои живеат од двете страни на улицата се задоволни што конечно и тие ќе газат асфалт. Што не се е правило до сега, сега се граде. Мислам, ние лани имавме исто асфалт од 250-300 метра, сега од 370 метра. Пред две години имаме пат од Грдовци до Долни Подлог. Значи, овие 7-8 години се успеало многу повише него ли 70 години уназад што се градело. До сега сме газили кал и вода, па сега викаме и нашата улица да се направи. Оваа улица е најстара во селото, па еве дојде ред и да се асфалтира, да не газиме кал и вода. Пред 30 години првата се прави, а оваа е веќе последна у селото и мислам дека многу добро ќе биде за населението. Задоволни сме што е направен асфалт тука кај нас и чекале сме го толку години. Не живеам на оваа улица, ама исто сум презадоволен што се граде, што се прави за тука како, да ви кажам, како жител на село Мојанци што е. И имам тука ќерка, живее подоле, кај куќа имат. Задоволен сум, како да кажам. Мојанци се вбројува во селата со најмногу асфалтирани улици, бидејќи, како што истакнуваат мештаните, за асфалтирање преостанува само уште еден крак во должина од стотина метри. Инаку, поставувањето на асфалтот го врши кочанската фирма Стоименов, а финансиските средства се обезбедени од буџетот.